Моят докторски труд в областта на машинствата, конкретно за ранни слънчеви колектори. Сите знаем колко е актуална темата и конкретно експериментално нумерическо изтражување на ранни слънчеви колектори. Придобивката од нив и се разбира што по-голем интерес и се разбира понатаму усовршување на рамните слънчеви колектори. Обично машинството е во наводници машка професија. Како се најдовте таму? Па, сосема случајно се најдов таму и еве веќе и докторската ја завршив и во секој случај не сум погрешила во изборот за збориме тие технички науки и машинството.